Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Која ти е омилена приказна, кажи ми, од нејзините? Која ти е најфаворит, најатрактивна, најонака? Најомилено ми е мочањето на Антарктика. Тоа е. Да. Значи се мочаш, какаш, ставаш све во едни кесички, ги носиш со тебе у авион, Извини. а они завршуваат во Чиле. Чекај, чекај, дај да објаснам. Колку степена е прво? Колку степена е? Минус колку е? Па минус 40 во лето. Минус 40. Добро, и сега, ај, маживе шо прават? Треба да отвориш И мажи и жени, све исто. Мажите, полесно им е на мажите, ние треба по шише тоа да го правиме. А, добро, добро. И тоа се И ти седиш таму 15 дена, 20, месец дена и си ги складираш, па како? 20 дена, иха! И као на шанг што се У ќошето. Тоа си го носиш со тебе, значи додатен багаж на санката, да, тоа е целта, нели? Заради ниските температури никој пат не постигнува температура над нула, да речеме, и никој пат нема може да се разгради, особено цврсти. Цврстиот отпад особено. Нема се разгради, ќе остане. Ама и затоа е најчистиот континент на светот. И со авионот на Чиле, Чиле специјален аеродром и се фрла у специјални таму. Пусто Чиле, брат. Ја тоа би рекол. Е, па добро, Уште тоа му требаше.